Каков е изборот што може да го видат струмичани овој месец во Нагоре, од изборот на Арсовски? Да, тој имаше изложба во Младинскиот културен центар, каде имаше представено околу 250 цртежи. Е, сега во Струмица, затоа што, нели, рековме дека користиме алтернативни простори, различен начин на комуникација со ликовната публика, на нашиот ѕид на уметноста во Бар Нагоре ќе можат струмичани да видат 30 цртежи кои се, да кажеме, актуелни во контекст на сегашноста во која живееме и на сегашните секојдневни проблеми со кои како заедница се соочуваме. Колку уметноста е вентил за уметникот кој што е обременет со она што му се случува? Еве, го спомнуваме Арсовски, честопати знаеш ти ангажирани стихови да објавуваш. Чувствувате ли дека тоа е можност да се испразни човек? Да, секако. Независно дали говориш критички или социјално ангажирано, или пак создаваш во самата природа на создавањето, ослободен од тие актуелни текови, мислам дека тоа е сериозен вентил и прочистување на моментумот кој го живееш, затоа што луѓе сме, дојдени сме, краток е животот и некогаш е важно да оставиш творештво кое говори за актуелната ситуација со тој критички дискурс, но од друга страна е убаво и важно човекот да проба и естетски убавото да го остави на човештвото, затоа што ако иднината е на младите, како што знаеме да кажеме, тогаш на младите не треба да им оставиме само тоа за кое сме жалеле, ангажирано сме твореле, туку треба и да им оставиме позитивни примери, односно отворен вентил или канал преку кој тие ќе научат.